Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во уште едно издание ново на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес ќе успееме да го задржиме вашето внимание до крај, уште повеќе што навистина имаме еден интересен гостин и секогаш кога е со мене во студиото и нас ни буди позитивна енергија, а се надевам и вам на гледачите. Кога станува збор за позитивната енергија, токму тоа е и насловот на неговата книга Будење на позитивната енергија. А станува збор за професор доктор Зоран Крстевски, кој што на сите нам и вам им ни е добро познат. Многу пати гостувал во емисијата Ваш термин и поводот секако е ова ново негово издание Будење на позитивната енергија, кое што за жал овој пат немав среќа да бидам прв промотор, меѓутоа никогаш не е на одмет, нели нешто повеќе да се каже. Зоки, добре дојде. Добро ве најдов. Благодарам на убавата најава. Така, јас пред да започнеме со разговор, би сакала да прочитам дел од она што е во книгата и дел од рецензијата на професор доктор Кирил Темков, се во контекст нели на она за што ќе говориме. Авторот на книгата вели вака: понекогаш средбата со негативното и соочувањето со страдањето се можност за духовно будење и осознавање кон какви животни цели ја водиме својата личност. Нешто навистина кое што секој од нас треба да си го постави како едно духовно будење и да се осознаеме себе си, нели, каде сме, што правиме, што сме направиле, што треба да направиме, нели, сите оние прашања кои што треба да си ги поставиме за да нели бидеме во добра психофизичка, ментална состојба, да имаме добар ментален имунитет, за да можеме да се справиме со сите предизвици и кои што не следат во секојдневието. Она што сакав да го прочитам од рецензијата е вели вака: барањето за будење на позитивната енергија е составен дел на современата широко страна етика на човештвото и знак дека човекот не се предава пред негативните состојби, туку може и има сили да пронајде пат за своја и туѓа среќа. Значи, многу убаво кажано од страна на професор Темков, инаку вака само колку за информација, оние кои што не знаат, значи професор доктор Зоран Крстевски има, ова му е 13-та книга поред, има напишано значи и други, меѓу кои Судбината и етиката, Астролошки патоказ, за неа говоревме во претходното гостување, Изгреј сонце на љубовта, Љубовни патокази, Исцелување на душата, Излез од криза, Астролошки записи, Програмирање на умот, една од моите фаворити досега, и оваа исто добра, меѓутоа мислам дека Програмирање на умот, јас те предвидов дека ќе биде најпродавана и навистина беше така. Така е, претходниот сајам на книгата навистина беше најпродавана, преку 200 и нешто книги се продадува само на сајмот. Само на сајмот, да. Па и до ден денес и ќе отиде тираж, од 1500 примероци се испечатија. Па скоро пред крај, со тоа што нели јас пишувам се веќе нови книги и не можам да се враќам да препечатувам тие старите. Кажи ми како дојде до ова па, издание? Фактички како дојде на идеја да го создадеш? Па програмирање на умот има преку 300 страници напишано. Така. Од кои некои теми кои што овдека се запишани. Има, да. Да, и сега тие повеќе одговараат темите за оваа книга, како будење на позитивна енергија, отколку за програмирање на умот, веќе малку поразличен беше концептот. Тамо беше ставено на надминување и справување со стресот и анксиозноста. Така. Значи се дава методи како ние да најдеме решение за стресот, за стравот, за неизвестноста, за борбите. Така. Како да го програмираме умот, како да сватиме дека нашите емоции влијаат врз нашето тело, врз нашиот ум. Така што една корелација имаше. Ум, срце, душа, тело. Така. И она што духовно треба да го воздигнуваме. Овде веќе се фокусирав на позитивната енергија, бидејќи вие знаете, ние во денешно време сме под наплив на негативни вибрации. И кога сме дака енергијата. И кога е веќе така, тука веќе и пишував за енергетските вампири. Нели, едни од цицачите на нашата животна енергија. Оние кои што не оневозможуваат нашата виталност да оди во една афирмативна патека. Па пишував за нарцисите, за хистрионичните личности. Тие ги има по социјални мрежи, кои што сакаат драматски да се однесуваат и кои што нели сакаат да бидат видени. Имаат преголема потреба од лајкови и кои се исто така егоистички ориентирани. Кои што успехот свој го поистоветуваат со тие лајкови. Така. Така што дете малку посовремени теми, тука се пофатени и што се вели поспонтана е оваа книга,
Ваму претходната програмирање на умот малку понаучна беше во некои сегменти, каде што и мораше јас да цитирам и на некој начин да консултирам големи светски експерти од аспект на стресот, на анксиозност, на разни болести, потешкоти. Така. А овдека веќе одиме кон она, би рекол, попозитивна енергија со анализа на негативните импликации. Така. Како да се справиме за да дојдеме до позитивно? Се е во животот така. Прво, еве ние сакаме премногу позитивно. Сакаме да размислуваме афирмативно. Сакаме да ни се остварат целите, а не сваќаме дека сме товарени, дека или емоциите не се повредени, или имаме проблеми, тешкоти, или сме обкружени со негативизам, и тогаш кога на масата се натрупани неубавите нешта, кога постојано сме во стрес, во тежина, како ние да дофатиме позитивно. И затоа сега се врти, што се вели, тезата. Дај да видиме кој е тоа негативно, како да се спасиме, како да се заштитиме, како да пронајдеме методи за да го препознаеме позитивното. Зашто навидум и позитивното да дојде, тоа ќе те трае еден ден, неколку, што се вели, недели, и повторно ќе те зафатат проблемите. А овој пат со елиминација на негативните влијанија, со менување на матрицата каде сме подложни на туѓи неубави сугестии, каде што самите себе си сме си кажале дека не вредиме, каде што стресот, стравот константно не оптоваруваат, со одредено намалување на тие вибрации, ние можеме многу по-суштински да одиме кон позитивното. Но и вие знаете, Вики, дека јас напишав книга Заштита од злото и негативните вибрации. Да, не можев сите да ги набројам, бидејќи кажа веќе вие 13-та. Гледате, ништо не е случајно. Да, се некако како да се надополнува едно со друго, за да биде нели се она што вие го работите, го создавате нели за читателите, за публиката, за гледачите, еве кога говориме, да има од секој аспект опфатено, за да тие си знаат во секојдневието што треба и како да се справуваат. Така, јас верувам прво во преобликување на нашата свесност. Или создавање нови невронски мапи. Така. Значи, навиките, произлезени од детство, од младост, од натурање на неубави информации, од трансгенерацијска траума, од општествено негативно влијание, ни создаваат страв, стрес, несигурност, тага, гнев. Се навикнуваме на таа состојба, живееме со тело на болка. Јас верувам дека ова можеме да го промениме. Можеме да го промениме со создавање сосема нови навики и давање на умот да се привикне на некои нови состојби. Нели, можеме да се привикнеме на тагата и константно сме тажни. Може да се привикнеме на стресот и постојано привлекуваме ситуации и лица кои ни акумулираат стрес. Може да живееме во стравот и постојано да се плашиме од било што е надвор од нас и во нас. Сега се менува матрицата. Тука се дадени методите. Но прво гледате во таа книга Заштита од злото и негативни вибрации, таму анализирав злото. И во светски рамки како се привлекува, како работи. Од каде произлегува таа нечестива енергија. Дали ние создаваме, дали придоаѓа од надвор, дали и подлегнуваме и како и подлегнуваме. Затоа делумно и тука ја анализирав таа негативна вибрација преку некои лица кои што се навистина негативно ориентирани. И вие знаете, ти во содржината има таму објаснато, напишано заштита од негативци. Значи сакаш позитивна, ама треба да се заштитиш од негативци. Сакав сега да прочитам бидејќи не знам колку луѓето се запознаени, ама се околу нас е енергија. Така е. Енергија во смисла на каде што дома, каде што живееме, имаме една енергија. Кога ќе дојдеме на работното место, владее некоја друга енергија. Значи, сето тоа, дали е таа добра или лоша, влие на нас во секојдневието. Така. На нашето функционирање. Ни создава можеби стрес, ни создава можеби напнатост, несигурност, страв. Па еве енергијата да фатиме како магла, како темен облак. Значи, одвиснат над нашата аура. Значи, сите имаме светлечко тело, сите сме енергетски битија. Точно, да. Сите зрачиме. Нашите клетки, нашите ткива, нашите органи функционираат на основа на енергија. Ако ја дадеш енергијата на љубовта, на смиреноста, на спокојството, тие ќе функционираат хармонично. Замислете срцето кое е повредено заради тоа што некоја личност го изневерила. Или се случила траума, или се случила сообраќајна несреќа, или се случило губиток на блиска личност. Дали цел наш организам се стега, се блокира? Дали тогаш ја губиме енергијата? Дали стануваме апатични? Дали не фаќа криза? Дали чувствуваме што понатака?
бидејќи сме загубиле некого, бидејќи сме доживеале нешто, бидејќи сме се повредиле поради надворешно влијание. Така. И тогаш нашата енергија не функционира. Ние гледаме да обстанеме, да преживееме. А се свртете, ако имаме успех, ако имаме задоволство, ако имаме љубов, ако имаме поттик, дали зрачиме? Дали нашето тело има поинаква аура? Дали нашиот лик дава виталност? Дали нашите органи веќе многу помирно, поубаво функционираат? И затоа се вели емоцијата која се акумулирал, а емоцијата може да биде страв, стрес, тага, може да биде гнев. Сето тоа создава еден вид на дисхармонитет на човековото битие. И автоматски ги напаѓа органите. Затоа и се вели, канцерот може да произлезе, болести, да. Во програмирање на умот тоа го објаснов, канцерот може да произлезе од генетски фактори. Може да произлезе од социјални услови на живење. Загаден воздух, може да биде токсични материи, кога се тоа ќе се лоша собере, исхрана, но може да произлезе и од нашите емоции. Така, да. Мислам дека најмногу емоциите допринесуваат. Тагата и гневот. Сега гледате гневот што може да направи. Значи го акумулираш гневот затоа што некој те навредил. Го акумулираш гневот затоа што не можеш да успееш, некои неспособни ги продефилираат. Го акумулираш гневот затоа што партнерот не сака да те разбере, постојано те критикува. Так. Акумулираш гнев. Гневот оди кон надвор или оди кон внатре. Ако оди кон надвор, шириш неубава енергија. На секаде си бесен. Так. На работно место ги критикуваш со работниците. На улицата се некој ти пречи и во сообраќајот, па подвикнуваш или на улицата или било каде, едноставно ти израчи со неубава енергија. Или не можеш да се спротиставиш, стануваш послаб, гневот не оди кон надвор, оди кон внатре. И тогаш ще разбитува тебе самиот. И си велиш, не сум среќен, не сум успешен, се обвинува себе си, живееш со чувство на вина, живееш со грижена совест. Дали тоа работи врз нашите органи? Дали тоа го разнебитува нашиот ум? Дали тоа ја повредува нашата душа? Значи, треба да се смени матрицата. Како? Пишано е во книгата. Точно кога сме кај умот, колку моќта на умот е спас за нас самите? Па голем спас е. Добро, тука јас би ставил дека и емоциите и духот се голем спас, затоа што емоциите неретко се појаки од умот. Добро. Например, има личности кои емоционално се повредени, во афект, во револт може да направат лошо дело. Да. И тој реагира, може што се да направи, да истепа некого, да фрли по некого во сообраќајот, да вози брзо, емоционално реагира, умот му се блокира и овој подлегнате на амигдалата. Тоа е емоционалниот мозок во бадемаста форма кој е многу јак. Во таа амигдала се насобрани и сеќавање, искуства и емоционални болки, страдања и состојби. Замислете ако синдромот на преполната чаша кај нас константно работи и не деструктурира. А синдром на преполната чаша е неуспеси, незадоволство, фрустрација, надворешни лоши влијанија, не љубов кон себе си, не прифаќање на себе си. И малку да дојде некоја ситуација и нашиот ум не може да се справи со проблематиката, туку се реагира емоционално и афективно. Затоа и нели во правниот систем има дали го направил неделото во афект или бил свесен за тоа што го прави. Различна е казната, зашто афект, емоциите му се појаки, не се контролира, го прави неделото. Во една емисија би го давав примерот со Жарко Лаушевиќ, актерот од Црна Гора, од Југославија на времето, кој што ете во афект нели убија две момчиња. Он фактички ги уби, бидејќи тие ги нападнаа, бидејќи се заканија, бидејќи брат му беше загрозен и овој во афект у момент пиштолот отиде, го зема и ги испука. После се каеше, напиша романи зашто се случи, но тој подлегна на емоцијата. Каде е рациото тука, каде е умот? Значи гледате колку се битни чувствата. Затоа чувствата исто така се можеме да ги контролираме. Па добро, тука кај чувствата мораме ние да имаме прилив на убава вибрација. Така. Нели, миленичето кога го галиме, ние добиваме убаво чувство. Прегратката создава убаво чувство. Зашто тоа од старите времења останато, кога некој трагичен настан се случил, одат се гушкаат да му дадат малку подкрепа. Потоа некој решението го бара преку смејата. Значи има неубава ситуација, во криза, во депресија, во книгата е објаснато, докторот Печ Адамс препорачува смеење, комедија, хумор. Барај некаде кај што малку ќе ги извадиш работите. Точно, како вентил за стрес се смејата. Така е, значи тоа го практикуваат. Потоа бојата, колоритноста. И тоа влие. Ние кога сме цело време во црна боја, како ќе се разреши проблемот? Тоа го пишува во книгата Исцелување на душата. За влијанието на каква боја носиме? И тоа влие? Бојата е битна. Значи гледате сега што се влие на нашата енергија. Најмногу влијаат нашите емоции.
Така. Кажавме, емоција на радост е полни леташ. Способен си за се. Емоција на тага, на гнев, си несреќен, си паднат, немаш сила, немаш енергија. Во книгата напишав за скршениот човек. Добар дел од нашите сограѓани се соочуваат со синдром на скршеност. Знаеме скршено срце заради емоционална болка, но знаеме и состојба на скршен човек. Скршениот човек, ако е број 1, тој се станува асоцијален, се дистанцира од другите, зашто е скршен, смета дека другите ќе го повредат. Почнува да се штити со тоа што бега. Затоа имаме луѓе кои се повредени, тоа го имало и Тајсон, например, боксерот, тој исто така бил малтретиран како дете. Среќа што налетал на многу добар тренер, кој што него го тренирал, го земал од млаз, Гус Амато, и кој што го насочил кон боксот. И овој цело агресивно, цело насилство го сублимирал преку боксот. Така. Но, ако тоа не го направил, би бил закана за општеството. Бидејќи имаме борба, имаме бегство. Гледате, некој бега од тоа што е повреден, со тоа што ги потиснува емоциите и тие го разнебитуваат. Затоа и се вели понекогаш отиди на планина па викај. Отиди викај се. Некој користат и стап. Не смееш да ги удираш дрвјата, дрвјата имаат енергија, имаат што се вели убава вибрација, дури треба да ги гушкаш. Не да удираш по нив, но удирај по земјата. Земјата и онака ние копаме. Него доаѓа бесот, доаѓа стресот. Јапонците препорачуваат обработувај градината. Таму има Окинава, еден остров во Јапонија, над 90 годишници. И се уште се вителни, се уште се живи. Зашто сте вителни живи? Затоа што сме корисни. А со што сте корисни? Или помагаме на блиските, или помагаме на заедницата, или наоѓаме креативност, или наоѓаме смисла. Значи, гледате сега што е една противтежа на стресното живење. Барање смисла. Така. Смисла за да обстанам, смисла за да преживеам, смисла за да надминам, смисла за да се пронајдам. И овие тоа го нашле, обработуваат градина, доаѓаат туристи, ги упатуваат туристите, поврзани се со блиските, традиционалните вредности и некако протеруваат. А ние со стресот и со гневот, отиди во водно, на водно или отиди било кај кој што има планина, па викај, или направи нешто, или вози велосипед, или трчај, или вежбај, или создавај, него акумулирај во себе си. Зашто на крај самиот ќе те нападне. Иако тука нели може да зборуваме за стравот. Стравот е сериозно надвиснат. Еден од најголемите стравови, всушност у книгата тоа го објаснуваме, стравот јавен настап. Имаат страв да не сгрешат, што ќе кажат, па што како ќе ме сватат и така натака. Бидејќи јас и тој предмет го предавам на универзитет, ораторство јавен настап, и гледам и младите студентите се стегаат во нашиот круг да зборуваат. Ја им велам, туку пуштете се, зборувајте, што ќе биде утре ако треба да браните дипломски труд. Или да излезете пред очите на јавноста. Значи, тоа е големиот страв. Втор страв, стравот на пуштање. Тука е детално објаснето во книгата. Зашто имаме страв од напуштање? Какво напуштање? Напуштање може би од физички аспект, некоја личност да почине. И ние се плашиме, ако ни звонат во 23 часот, да не нешто се случило. Така, да не нешто лошо. И тогаш човекот е пак во трепет. Има, така. Што се вели, проекција на негативни мисли. Што ќе биде со мене ако ги нема блиските? Што ќе биде со мене ако децата отидат во странство? Што ќе биде со мене ако партнерот стане неверен? Што ќе биде со мене ако ме избркаат од работа? Што ќе биде со мене ако дојде опасната болест? Дали е тоа закон на негација? Да. Дали е тоа закон на отпор? Дали ставаме премногу не? Дали сме несигурни? Дали сме подложени на надворешни влијанија? Дали автоматски судбината ја подаваме во рацете на некоја случка која може да биде од судбински карактер и таа нас да не блокира. Значи, гледат, страв од смрт, страв од здодевност, страв од сиромаштија, страв од болести, страв од преземање одговорност, страв од тоа изневерување кое денеска ептен присутно, и луѓето дали се грчат, се блокираат, и ние велиме пробуди ја позитивната енергија. Па мора да ја пробуди позитивната енергија. Ако не ја пробуди, си ја повикува болеста. Како да постигнеме хармонија со себе си покрај сите овие работи кои што ги напоменува пред малку? Прво нешто го кажам, синдромот на преполнета чаша, и кај гневот, и кај тагата, и кај стравот се натрупало. Ништо не е случајно. Не се решавало, се ставало под тепик, и она што го кажав. Имаш борба, имаш бегство, имаш прифаќање, имаш разрешување. 4 форми. Тајсон нашол да се бори. Некој бега од проблемите, ден станува толку голем и го потиска. Некој прифаќа, што е добар метод, има во книгата објаснато, имам таму за проблеми и решенија.
Има и аспектот на прифаќање. Па можеш да прифатиш. Минатото можеме ли ние да го промениме? Не можеме. Што да правиме? Ние сега назад се вслучиле работи. Некој не е освестен, некаде не избркале од работа, некаде некоја не изневерила, некаде нешто се случило, некаде не сме успеале онолку што сме очекувале. Мора да продолжиме напред. Некаде родителите се случил некој иднина, настан. Тоа е дел од судбината. Животот тече. Ние дури замислете со негација на настаните што се случили, имаме како еден неотпор кон Бога. Зашто може било пишано, тоа е дел од судбината. И ние се бунтуваме, сме фрустрирани, незадоволни, нестрекни, и ние се бунтуваме фактички индиректно против Бог и против она што можеби ни било запишано. Ако веќе тоа било запишано, ако тоа веќе се случило, наше е да го прифатиме, да се себе детоксицираме, реорганизираме и да тргнеме напред. Но со поука, со искуство, со согледба и колку црното навистина е болно, за да утре кој ќе дојде белото, убавото, ние да го почитуваме. И затоа јас секогаш фаворизирам. Не мора секогаш да се бори со негативците. Зашто ти да ја трошиш енергијата, ја да му аменувам матрицата кој ништо не разбира. Так. Дали е партнер, дали е некој пријател, дали е негде на работното место, дали е во секојдневието некој во сообраќајот, не разбира. Толку е. Луѓето не се исти. На крај да ги анализираме нештата низ призма на чакри или енергетски центри. Да земеме дека 8 енергетски центри имаме. Првите 3 ви се со ниската вибрација. Првата чакра ви врзана на полова детерминанта, се вели, таа предопределеност. Значи, тој гледа само ниски страсти. Денеска машки има, нема да ти чита книга. Он гледа да 20 девојки да им пишува по социјални мрежи, па може со 3-4 ќе се сретнал, па акумулирал искуства. И што до каде? Ја валка душата, го валка телото. Оди кон ниската вибрација, бидејќи е подложен на половата чакра, не помрднувато енергетски центар. Главното е наслади на телото. Главното е она што ќе ми го даде инстинктот. Не оди кон високи вибрации. Исто може и кај жени. Се себе повредуваат, се себе изместуваат со тоа што подлегнуваат на ниска страст. Веројатно има неоднос кон себе, има нељубов кон себе си, која дозволува со валкани типови или оди негде скришно или кујзне кај се плетка и на тој начин дали си прави благородност на душата. Не. Кога живе во стрес, во страв, во тежина, дали ќе ја фатат, па потоа угрижена совест, па што направи, па мораше или па не мораше, и останала валкана. Може да се прочисти, ама тоа е процес. Потоа одиме на овие кои само сакаат да се прехрануваат. Цело време само јаде хамбургери и иде таму, не знам каков безалкохолен пијалок, па некои само пијалоци. Тој не мрднал, ние му збориме висока духовност, ама работи на себе, ама пробуди ја позитивна. Тоа е на ниво на храна. Него му работи енергетскиот центар, клучното живење е да се хранам, да се опивам или не знам што да правам, кој е поврзано со телото. И третиот тука во негативна... Кога не можат да најдат решение, прибегнуваат кон користење на премногу храна или така, пак кон некористење на храна, како што не случајно е. Булимија и анорексија. Така, пак и принцесата Дијана го имаше тоа. Она имаше булимија. Значи претерување со исхраната, со сладките, со колачите. Значи компензира некое чувство на неисполнетост. Храната ми надополнува хормона задоволство. Значи гледате допаминот, хормона задоволство. Го сакам јас, например. И мора да го сакам, и вие да го сакате, и сите да го сакаме. Зашто? Дел од нас е. Мораме да бараме задоволства. Но какви задоволства? Духовното задоволство, креативното задоволство, задоволството во природата, задоволството убавиот разговор, задоволството е вака ние да споделиме енергија. Колку е убаво? Или задоволството на ниската страст, или задоволството претерај со алкохолот, или задоволството претерај со исхраната и со што ти не прави, навикни го телото да го бара сладоледот константно, навикни го да трча по оној хамбургерон, да не знам што друго прави, и ти што му создаваш на организмот, на телото, го разневитуваш, го навикнуваш на штетни материи и утре тие ти се одразуваат. Кој ќе дојде проблемот, можеби и ќе биде доцна се свестиш. Затоа ние мора да го подигаме духот. И еве сега доаѓам до третата енергетска точка. Таа ви овие со егото. Значи его, превлас, моќ, материјално, пари, трупање, градоначалник, сече дрва, сече уништува зелена површина, дава на урбана мафија таму маркици, па тие му возвраќаат со проценти. И ред други аспекти, тој трупа 350 стана и мисли дека тоа е животот, страда околината. За жал тие што најповеќе ги има, така речем. Па ги има тие, какво е таа ниво на свест? И утре, пазете, тој со ниската свесност, низ призма на ниски вибрации и на ниски страсти, овој што само гледа јадење, пиење, храна и ред други претерувања, овој со материјалното, со егото, со желбата за проклемира, општеството нив ќе ги фаворизира. Зашто нема свесност да ги препозна овие на повисоката димензија. Затоа што тоа е сличноста и голем процент на луѓето се на тоа ниво.
Подхранува градоначалник кој поима нема од животот, од вистинските вредности, гледа само да искористи, да изманипулира. За нив ги земам за пример, ама тука блегуваат политичари, блегуваат неодговорни суди, блегуваат неодговорни јавни обвинители. Значи секој кој што е приклонет на материјалното од аспект на егоистичност, не за придоне за општото добро. Зашто тие се што се вели емитувачи на негативната вибрација. Тие на луѓето им го прават стравот, тие им ја создаваат несигурноста, тие им предизвикуваат некој вид на потенцијални болки и страдања. Зашто? Зашто човекот кој што е обичен, а позитивен, ќе се плаши да влезе у судски лавиринти. Ќе се плаши да отиде кај доктори. Ќе се плаши политичаров што ќе потпише, од што ќе се откаже. Ќе се плаши овој градоначалник каде се ќе натрупа урбаната мафија да настапи, да нема никаков вид на елементарни услови за живење. Јебе ви ги луѓето се стегаат, живеат во страв. Значи гледате, стравот и несигурноста произлегува и од надвор, од што е така создаден системот, бидејќи превладува заболено општество. Но гледате сега, ние го оставаме овие со тие три центри на функционирање. По високиот центар, соларниот, сончевата енергија, срцевата чакра. Значи дали е таа исполнета со љубов? Дали ние зрачиме поубаво? Дали сакаме да придонесеме? Дали сакаме да дадеме? Еве, со книгата сакам да дадам мудрости, знаења. Книгата не е скапа. Сега на сајмот на книгата е 500 денари. На штандот на Шричин мој центар. Така, да, сите оние кои што во книжарници ќе биде 550 денари. Ставете вие хамбургери таму, тој безалкохолен пијалок. Ставете не знам што, а книгата останува за идните генерации, за себе и се чита цел живот. Така е, да. Сите мои книги се читаат цел живот. Зоки, колку сме свесни дека времето минува? Па времето минува затоа што не се концентрираме на самите себе си. Не се концентрираме, ги зајакнеме овие енергетски центри. Значи, гледате, соларната да дадеш, да примиш. Потоа оваа грлатата кај што ќе искажеш, ќе споделиш, што ќе попремиш. Па потоа епифизата, хепифизата. Веќе духовно се поврзеш, добиваш интуитивни сознанија, знаеш како да се заштитиш. Значи, тоа е димензијата. А втората димензија да бидеме подложи на времето, да не гази и да не раководи. И сега гледате, времето денешно нели наметна материјализмот да биде на цена? Така. Нели наметна парите ако ги немаш ништо? Некако ми се чини, се извинувам што ќе те прекинам, дека денеска престише во денешно време, нели како поминува времето, колку ти материјално ќе создадеш и колку материјално ќе натрупаш, некако како тоа да стана престиж. Меѓутоа, ние со материјалното не можеме да живееме понекогаш во склад со материјалите и со оние работи кои што ги имаме. Ни треба некој кој што ќе биде покрај нас и со кој што ќе го делиме тоа. Сега тука веќе преминувам на партнерот. Меѓутоа, колку е и важно ние каков партнер ќе одбереме во животот, сега кога станува збор нели за материјалното и за карактерните особини кај еден човек, за да нели имаме убав, исполнет, среќен и хармоничен живот. Колку е важно материјалното кога ќе се компарира нели со она што една личност поседува како карактерни особини, за сето ова да може нели да биде како што го говориме цело време до сега. Па прво не треба да го исклучиме материјалното. Ако јас ги немав парите, да немаше да испечам. Меѓутоа да не се фокусираме премногу на материјалното. Значи гледате се, за да испечатам книгата, а не идам да барам од Министерство за финансии, од некое Министерство за култура, од политичари, иначе не барам. Зашто ако бараш, после треба да одработуваш. А подобра е слободата на духот. Мене ми требаат пари. Јас со тие пари кои сум ги акумулирал, ќе испечатам книга, па таа ќе ја продавам, па потоа пак повторно така. Ќе можам од тие пари па некоја нова книга. Значи гледате, многу е битно да има средства, за да можеш послободно да функционираш, за да можеш да твориш. Ако немаш средства, ако немаш пари, ако нема сигурност, ако немаш покрив на главата, ако немаш некоја визија, тогаш едноставно си зависен или подложен на експлоататори. Или едноставно живееш во недостиг. Но прашањето на колку пари мене ми се потребни. Тоа ми беше поинтата, дека денеска премногу се фокусирани на премногу материјални добра да имаат. Так. Времето го трошат на тоа, не го трошат на духовната страна. Секој го дава тоа што го има. Така. Тој што има богатство на духот, апропо овој што е сиромашен по духот, а премногу богат, дали е во предност во однос на другиот? Затоа што има богатство на духот. Може подобро да организира времето, може подобро да ги препознае вредностите, може подобро да се заштити од негативците, може да се почувствува повеќе самовреден, бидејќи има една афирмативна визија кон животот. Апропо овој што е алчен, тој кој што само гледа да украде, тој гледа да манипулира, кој гледа да се додвори, кој гледа да експлоатира, тој може да живее во недостиг. Значи, не е исклучено дека тој што ги има многуте пари, дека е посреќен од овој кој што е
посиромашена. Затоа и го постави прашањето. Колку е важно ние кога одбираме партнер или што треба да ни биде важно да, како да кажам, дали треба да ни биде важно дека тој е материјално обезбеден и дека ќе бидеме сигурни дека ќе бидеме среќни до крајот на животот или Не, тоа е релативно. Прво пак ќе кажам, секој го дава тоа што го носи, секој го препознава тоа што го заслужува. Добро. Значи, тука нема натурење. Материалистички определен, телесно определен, нека се наоѓаат. Јас во цела таа книгата Љубовни патокази, една од најдобрите книги, а најмалку читана. Веќе неќе да читаат за љубовта. Таму објаснато и за семејство, таму за брак, за партнерство, за односи, за состојби. И таму има една корелација. Корелацијата, која е? Богатиот или дебелиот джеб со убавото тело. И они си се наоѓаат. Таа со убавото тело, а со ниската свесност, но која гледа да има многу материјални добра, ќе го искористи својот ресурс. Кој е незиниот ресурс? Физичката убавина. Овој кој што нема свесност, не цени дома сопруга или не цени вредности, или не цени она што е асоциација на богатство на душа, а има пари, со многуте пари кого може да подкупи, таа со убавото тело. И овие се во корелација, се пренаоѓаат. Затоа што овој сака убавото тело да е предуслов, ги бара ниските страсти, оваа го бара оној не знам каквиот, а никаквиот, ама ги има многуте пари и они се во симбиоза. Проблемот каде е? Ако некоја чиста, честна, морална личност, која држи до вредности, налета на нечестен, на извалкан или кој се променил со текот на времето, кој додека успеал, можеби оваа го прокламирала, го поддржувала. Но утре кога станал побогат или кога станал помоќен или кога станал посигурен во себе си, почнал да инклинира кон валкани работи. И тогаш почнува да не ја почитува онаа која што е до него, а е честна и позитивна, ама веќе со годините не станала онолку колку што овој очекува физички убава. Иако тука има мерило. Најголемото мерило на вредноста произлегува од убавината на душата. Тоа не може да го разбера тука во денешно време. Мене не ми треба некоја не знам каква накитена што ти не, а извалкана во душата. Што ќе ми е незината енергија? Да ме наполни со смет? Ја барам онаа убавина на душата, но и со енергија која нам ќе ми се поклопи. И затоа во меѓучовечките односи најбитниот фактор е енергијата. Така е, Секој со секого се пронаоѓа. Еве гледате политичарите со затоа и не можеме со секого и да бидеме и пријатели. Па не може. Како што вие и кажавте дека секогаш си ги бирате пријателите, вие оние кои што ви влијаат позитивно, не оние кои што ви влијаат негативно. Не можеш кај што има валкана енергија да се плеткаш. Но гледате, политичари со нивна енергија дали се препознаваат едни на исти, се сродни. Зашто некој не се разликува? Значи, ретко се разликува, туку сите се како една, би рекол, групација на една тешка енергија, која само влече кон себе. Чуеш, тие си се селектирале, решиле, ќе влеземе во политика, има тамо придобивки и ние сме сродните, така функционираат. Замислете ги духовно определените луѓе, кои држат до честност, до морал, до позитивност. Ќе се плеткаат ли онамо кај што има алчност, егоизам, кај што има деструкција, кај што има манипулација? Значи, бега од таа енергија. Тоа ви е во љубовта. Но, има една работа. Понекогаш судбината е многу јака, понекогаш кармата настапува. Затоа ете за кармата во сите книги скоро пишувам. Во сите, да. Во патот на кармата детално ја објаснив кармата. Во програмирање на умот дадов еден наслов за кармата. Оваа книга Будење на позитивни енергии дадов законитоста на кармата. Зашто давам за кармата? Затоа што треба да сватиме на две нивоа. Прво, дека ни се зададени некои работи да ги поминеме, не можеш да ги избегнеш. Може би некој настан, некоја случка, некој искуство, некое партнерство било запишано. Не е проблем што прошто таквото лошо партнерство. Проблемот е како ти си реагирал и како си се справил со лошото партнерство. Дали си дозволил да те поклопи да ти ја земе цела енергија? Дали си дозволил да те омаловажи, да те навреди? И да те навреди, ти мора ли да го примаш тоа што некој те навредува? Ако некој е валкан со цела своја вибрација, тој нормално дека ќе натури на другиот дека помалку вреди, дека не е добар, дека не давал љубов или дека ред слабости имал. И ние попримаме бидејќи сме чувствителни, ние попримаме бидејќи сме несигурни, ние попримаме дека можеби ова е во право, па живееме со чувство на вина, а овој валканиот тоа ни го натура намерно манипулативно за да ни ја сруши вредноста, за да својата валканост не биде видлива. И ние подлегнеме на матрица. И затоа Вики детално објаснето и во Будење на позитивната енергија за профилите на личност. Книгата, Знаете, таму објасни профил на личност врзувачки тип, кој се врзува и кој гуши. Одвојувачки тип, кој што едноставно е дистанцирувачки, кој не можеш да го дофатиш. За плашливиот, за сигурниот, за љубоморниот. И ред други асоциации. Зашто тоа го работам? За да сватат луѓето дека некогаш им се наметнуваат програмите.
Програма од медиуми. Ти наметнува слаб, обичен, исплашен, зависен, само што не сме успеале, а никогаш не успеваме, или само што не сме пропаднале, прифати битно да постоиш. Значи, програм од медиум, програм од семејство. Може ли да произлезат родители кои били уплашени заради екзистенцијална несигурност? Па некој живеел на село, некој на планина, некој имал судири, некој се акумулирала трансгенерацијска траума. Македонскиот народ поминал низ многу премрежија и се вметнал стравот кај родител. Родител живее во страв. И му вика на детето, плаши се улицата, луѓето, опасноста, кај ќе успеваш, кај ќе вложиш, кај ќе напри, седи, мирен, биди, не го дигај гласот, премолчувај, што сега ти ќе се буниш. Живееме во страв. Или страв, леле парите, леле ако потрошиш, леле ќе немаме, а има солидни финансиски средства. Значи се продолжува програмот на стравот. Некаде не сваќаат родителите. Програмот на валканост го продолжуваат на своите деца. Родителот краде, манипулира, другите ги повредува, ги експлоатира, вика, напаѓа гневене. Каков програм ќе му вметне на детето? А и во книгата нели пишував за трансгенерацијска траума од едно ниво, значи пренос преку предци, каква енергија добиваме, но и трансперсонална комуникација. Ние со нашето зрачење, со нашата енергија, ја пренесуваме нашата мисла, нашата состојба на свест врз нашите деца. Дури родителот го чувствува своето дете, може да биде во Австралија, па го чувствува неговата состојба на свест и проблем, и болка, и страдање, и тешкотија. Значи, го чувствува. Ништо не е за енергијата временскиот простор. Ништо не. Енергијата надалеку може да се почувствува. Значи, гледате, ако дојдовме до научни заклучоци, прво, дека сите ние сме обележени, сме натрупани со трансгенерацијски состојби од нашите предци. Треба да се истражи што било карактеристично. Дали ударот бил во семејна рамка низ призма на љубов, бракови, дали бил во некои болести, дали бил во состојба на свест, дали бил во финансии, дали бил во некоја манифестација неодзборувана потисната, која подоцна им прави проблем на идните поколенија, треба да се истражи, имаат во програмирање на умот, или е проблем во трансперсонална комуникација. Има неубава енергија, има неубава атмосфера, има неубаво зрачење во кругот на семејството. Родителот не се надградува, не чита, под лоша програма, под стрес, под страв, под блокада, што пренесува на детето. А кинезот, јапонецот што вели? Вели во блажена состојба? Да. Каква ти енергија му праќаш на детето што ти утробата? Дали му праќа страв? Или пушиш, пиеш, беснеш, гневен си, или се кара со партнерот, или не знаеш дали треба да се роди детето, па може не треба да се роди. Каква вибрација ни му праќаме на плодот? Плодот се поприма, научно е докажано. Значи, во утробата поприма, а камоли од кога ќе се роди. Тога цела вибрација бебето ја чувствува. Што треба да направиме? Најскапо цената вредност произлегува од состојбата на домот. Значи, ево еден дом, нели, треба да чистиме стари предмети. Треба да ослободиме простор. Треба да направиме убава атмосфера. Треба да споделиме убава енергија. Треба да пуштаме убава музика. Треба да се почувствуваме во една радост, хармонија. Како предците тоа го правеле своевремено, кога седнувале на маса, дали било викенд, дали било кога, дали искажувале молитви и дали споделувале тоа што го имале на трпезата со една висока категорија на вредност. А таа е благородноста и благодарноста. Значи, гледате, ценере на Бог му се заблагодариле на се што имаат. Толку ни дал Бог, благодариме. Дали пренесуваат на децата убава енергија или денеска сите се растрчани? Кои социјални мрежи, кои не знам каде бесне, кои само парите, кои не знам шлеперите, кои со политичарите, кои било каде најмалку со себе и најмалку со блиските. Тогаш блиските живеат во отуѓеност, а на крај овој што не создал добар однос со блиските се отуѓил од самиот себе си. И денеска ние живееме во форма на отуѓеност. Што треба да направиме? Да се вратиме кон своето битие. Првата категорија на враќање е однос кон собствената душа. Да се запрашаш. Прво, што акумулира мојот ум? Што поприма како вибрација? Мораме ли ние се од медиумите да попримаме? Мораме ли ние сите стравови да ги слушаме? Ние мораме ли лекање на некои пријатели кои ни се јавуваат на телефон? Каква вибрација попримаме? Со што го храниме умот? Второ, колку се интересираме на нашата душа да ја биде добра? Еве, Вики, вие знаете, направите анализа. Колку луѓе вистински ви се нашле, без да имаат некој интерес или да имале некоја скриена агенда,
со безусловна љубов. Да, Еве, направете скен. Во денешно време навистина многу тешко да најдеш. Значи, многу малку луѓе Така вистински ќе ви помогнат. Да. Многу малку луѓе ќе ви помогнат, а без да имаат интерес. Многу малку луѓе ќе дадат, а да не очекуваат за возврат. за да им помогнете. Така. Сега, кога дојдовме до заклучок, суров е светот, егоизмот владе, не чекај од општеството, тоа е, да не кажувам, катастрофално. Не баре од функционери, не баре не знам какви експерти по телевизии, баре од себе. Како ја да почнам да барам од себе? Прво да го барам мирот. Можам ли да го постигнам преку ног? Не можеш. Так. Се е процес. Почни да се движиш. Имај однос кон природа, почни да слушаш релаксирачка музика, почни да читаш книги. Моите книги треба да се обележуваат. Чита, обележува. Или со то става една точка, или од до. На крај препишува. Става во тетрадка, чита од тетрадка. Чита секој ден. Имам ја едукативни видеа и нашава емисија од претходни гостувања на YouTube. Само еднаш, него може да се прочита и по неколку пати. Па тоа е вредно, се замисли 500 денари ќе даде, а ќе ја чита цел живот книгата и може да сподели на своите блиски. Замислете која е ориентација. А луѓе губат време на социјални мрежи, губат време не знам какви политички експерти гледаат по телевизија, губат време со не знам шунт какво се влијание, не одат кон збогатување на својот дух, кон збогатување на својата душа. И потоа доаѓаат проблеми. И како да го смениме? И кога ќе дојдат проблемите, еве Вики, како да дали пробудиме луѓето решението позитивна енергија? Па може да се пробуди, ама не со антидепресиви. Добре. Значи доаѓа проблемот, така? Рековме дека не знаеме од каде ќе дојде ударот. Може навистина некој да не изневери. Изневеруваат. Така. Што ја да зависам што ќе ме изневери, нема да ме изневери. И да ме изневери ќе се справам. Значи глед нова матрица. Зашто ќе се справам? Сум акумулирал, сум вложил во себе си. Дошло некаде смртен случај, не можеме ние тоа да го контролираме. Мораме да имаме механизми како и со тоа да се справиме. Па имаме страв од напуштање, нешто да не се случи. Имаме страв за децата, што ќе биде. Зашто да проектираш дека само лошото ќе биде? Работи, акумулирај дека ќе дојде доброто. Значи, во овој случај ние мораме и да акумулираме вредности, мораме да акумулираме начела затоа што тие ќе ни користат кога ќе дојде критичната ситуација. И колку е важно за позитивно да размислуваме и позитивно да посакуваме. Па дека мораме да позитивно ќе ни се случи нешто. Така дека убаво нешто ќе ми се случи, да не мислиме на лошите работи. Колку ние со мислите можеме да го повикаме и доброто и злото. Па научно е докажано, таму има една тема како да создадеме ново пострекно јас. Така. Значи гледате се науката утврдила. Не е дека јас сум измислил, мада јас и мојата работа астролог, дека работам со луѓе и како филозоф и како професор сум дошол до многу информации, значи до премногу информации. И тоа можам да го споделам. Сега, сум дошол и до информации дека првото е афирмација. Молитвата дали создава една смиреност поврзана со Бог и те опушта во критични ситуации. Точно така. Таму јас објаснив, дадов асоциација и за Свети Јован Канева, тоа нонстоп го спомнувам. Колку е свето место, колку е убаво во Охрид. Кај Охридското езеро, каква смиреност, каква молитва, каква насока, каква патека. Значи, мене ми помогнало, мене ми ги отворила патеките. И ја тоа што сум го доживел, тоа што сум разрешил, тоа што сум се ослободил од некои негативни влијанија, од некоја личност која не заслужувала, сето тоа со Божја припомош. Се со тоа со молитва, се со тоа со духовен храм, се со она што лично сум го искусил. Значи не можеш да напишеш книги само што си паметен и што вака во животот нешто си прочитал. Не, од животните болки и страдања ќе напишеш книги. Од она што си го вкусил, па си го сватил, па си го пренел. Значи гледате, една од категориите е афирмација, дали преку молитва. Второ вие визуализација. Зашто да не го видиме тоа што сакаме да го доживееме? Зашто да не се пренесеме кон она кое што еден ден треба да се случи? Значи го визуализирам детето ми е стректно напредно во работата. Визуализирам како јас со партнерот имам разбирање. Визуализирам здравје, а не болест. Гледате, ние имаме оној отпорот. Леле да не ме фати болеста. А зашто да не го чувствувам здравјето? Леле партнерот да не ме остави. А зашто да не почувствувам мир, хармонија, љубов? И на крајот, ова што претходно ми го отворивте, овој што е пребогатиот, а го нема мирот, и овој кој помалку пари има внатрешно спокојство. Кај кого вие ќе отидете на гости? Ја одма отпишувам олигарси. Ја и ова го имам кажано. Книгата не е за политичари, не е за олигарси, не е за капиталисти, не е за експлоататори, не е за негативци. Тие не сакам да ја читаат книгата. Од старт ја нив ги отпишувам како што и натални карти не сакам да им правам. Ја работам за позитивниот човек. Ја работам за оној кој не знае како да се справи и бара решение. Ја работам за младите кои не знаат што со себе си кога ќе ги погодат болките и страдањата.
Ја работам за повозрастните, тие многу ме почитуваат и ми ги гледаат емисиите, ми ги купуваат книгите, зборувам за пензионерите, кои одвојуваат некои средства, но сакаат нешто да прочитаат, да се подсмират. И така треба. Значи јас сакам да работам во благопријатна вибрација. Не ме интересира да ми ја купеле книгата тие негативци. Не треба да ја купуваат, затоа што не е наменета за негативци. Наменета е за позитивци. Како позитивецов да се справи со атакот на негативците? Бидејќи ја имам една теза, таа сега е со новата ера на Водолија. Значи, таа е моја нова теза, да знаете, во поглед на ера на риба. Вие во претходната емисија зборувавте. Да, малце нешто нацнавме. Значи, ерата на рибата беше врти го образот. Значи, мораш да сватиш дека со сомило, со сочувство, да го вратиш загубениот во стадото, да ја направиш жртвата, љубовта пред се. Значи, тоа беше матрицата на Спасителот Исус Христос. Некаде помогна, некаде некој не ја прифатија. Сега дојдовме до нова ера, ера на Водолија. Водолијата е графички представена со две вибрации, едната што оди нагоре, едната што оди надоле. Ова оди кон позитивното светлината, оваа води кон негативното темнината. Значи, дојдовме до дуализам на две енергии. Едната енергија на тасот на доброто, другата енергија на тасот на негативното. Ние мораме да работиме онамо кај што е светлината. Негативците не интересираат. Така, значи да завршува приказна. Бидејќи тука веќе ќе мораме да прекинеме, би сакала само да завршам емисијата со она што е напишано за енергијата. Од преска ја држам тука раката. Во животот е мощно е битно да умееме да ја заштитиме својата енергија. Јас мислам дека е најбитно. Надополнувањето на енергијата е клучно за да се чувствуваме витално, но значајно е и сознанието како да не ја трошиме напразно енергијата што ја поседуваме. За да се усогласите со својот животен ритам, неопходно е да бидете присутни во него. Јас мислам дека ова ти е навистина добро кажано за енергијата и би сакала еве како за крај затоа и го прочитав. Да, ма ја да се надоврзам. Значи првото, сега ќе зборувам за П, буквата П. Прво рековме прифаќање, второ пуштање, пушти ги работите, не ги држи во себе си. Најди метод, пушти ги. Она што не можеш да го прифатиш, она да го промениш. Не го држи до себе, така. Значи, гледате П колку е моќен. Не можеш да го промениш, прифати го. Тоа што ти измачува, пушти го. Во животот е клучно да направиш промена и главниот аспект да имаш присуство. Да, присуство. Значи, каде е присуството во себе? Погледни се во гледало реално, објективно, не се гледај само од физички аспект. Види душевно како си. Ама имаш тага, имаш немир, ќе помине. Има страв, има стрес, ќе помине. Како? Има методи. Работи на себе, подига енергијата и свати дека на крајот кој ќе го ставиме на линија во животот. Не се анализира колку пари сме направиле, колку не знам какви страсти сме доживееле, туку какви дела сме оставили, со каква енергија сме живееле. Затоа најскапоцениот ресурс е енергијата. Таа и ние со оваа емисија сега ја споделуваме, ја зрачиме, но покрај енергијата е мирот и мигот. Значи мигот е животот. Целина да не постои, постои мигот. И баре го мирот. Затоа еве ги повикувам секако ќе ме прашаше сигурно каде ја има книгата. За влијанието на позитивната и негативната енергија која што може да ја прочитате во книгата Будење на позитивната енергија. Значи можете да ја најдете на штандот на Штричи мој центарот на сајмот за уште утре, така? Вака Вики. Значи а потоа каде ќе може да ја најдете? Ексклузивно и ова да кажам. Добро. Значи утре негде може после 16 часот, од 16 до 18:30 ќе потпишувам книги на моите почитувани читатели. Ги имам голем број и им благодарам. Тие ме мотивираат и поттикнуваат да пишувам книги. Кога не би ги имал читателите, не би пишувал, да знаеш. Бидејќи едноставно имам енергија за нешто друго кое сакам да го спроведам. Така што може да дојдат моите читатели на штандот на Штричин мој центар. Тоа е пред влезот на салата, од десна страна во холот. Книгата чини 500 денари, во книжарниците ќе чини 550 денари. А потоа во кои книжарници ќе може да најдат, само уште тоа да информираме, бидејќи уште утре трае сајмот? Не, до четврток. До четврток, и во четврток може ќе бидам околу 16:30 часот на сајмот на книгата. Значи, може да најдат во литература. Моментално ја има неколку премиероци во литература во Изгейт, во Сити Мол веројатно е продадена и литература во Буњаковиц. Ја има во Топер. Во или во култура се уште не е доставена. После сајмот на книгата веројатно ќе доставам, но најбитното е може мене да ми пишат
преку Facebook, преку Instagram, ја ќе ми ја пратам со промотивна цена. Дека може и така. Преку Карго ја имаат промотивната цена од 500 денари, така што и нека размислат и за другите книги, нека прочитуваат, нека работат на себе, нека се штитат себе си, нека се збогатуваат себе си. И на крајот се ќе биде добро. Така, еве убаво како завршница го кажа, се ќе биде добро, така да размислуваме, убава енергија да привлекуваме, нели во секојдневието да се дружиме со убави позитивни луѓе со убава енергија и да мислиме дека се ќе биде добро. Зоки ти благодарам. За денес времето како да кажам е толку, меѓутоа секогаш има уште повеќе да се каже, ајде па се надевам во некое следно издание повторно ќе проговориме. Ти посакувам еве успех со оваа книга да еве нека биде попродавана од програмирање на умот. Не верувам, затоа што луѓето се инклинираат кон програмирање, нешто се што е љубов, позитивна енергија како да ги одбива, но се менува матрицата. Доста беше негативна енергија и доста беше омраза, мораме да идеме кон позитивната енергија, кон самите себе си, кон љубовта што имаме во своето срце. Така, токму така еве, како за крај, убаво ви кажа Зоки, значи послушајте го, оние кои што сакаат да си ја добијат книгата, кажавме каде може да ја најдат, секако ви благодарам за вниманието, ве оставам во убаво расположение, имајте добро здравје, ние се гледаме за 7 дена во исто време.